Ова не се случило никогаш до сега. Јас не паметам од кога сум 23 години директор да во просториите дојдат вака инспектори на градот Скопје и забележуваат на некои наши постапувања, односно права своевиден притисок, и тоа јас ќе кажам дека го сметам за една удбашка метода која што апсолутно нема да помогне ништо во оваа состојба, само може да ја влоши, и оној кој што смислил такво нешто дека со тоа ќе направи некаков притисок и ќе не заплаши со некакви казни од 2, 3, 5 илјади евра, значи нема да го направи тоа заради тоа што нас ни се должат милиони.